кажам за брзите кредити, тоа е ужас и мислам дека државата треба тотално да ги забрани брзите кредити. Значи, кажав за коцкарниците, би рекол да, тотално да се забранат, но нема тоа да го кажам, не може никој тоа да го направи. Во Македонија нема да го направи, кој да е политичар или партија, ако му кажува басни дека ќе го направи, нема. Но сега ова зборувам дека може да се забрани, значи владата со Министерството за финансии, економија, одговорните може да донесат закон во собрание, да притиснат. Да, во Македонија повеќе не може да има брзи кредити, бидејќи многу луѓе губат станови, губат све што заштедиле во нивните станови, поточно кажано. Ако имаат кола, ќе си изгубат, све му земат. Цел живот. Ама види, таму е смешно, вика, дојдете, само со лична карта ќе ви даеме пари. Лесно достапни. Банките тоа не го прават. Знаат дека тоа е супер ризично. Но овие после тоа користат секакви методи. Може и насилни методи да користат. Па долго го продаваат на некои силеџи и така натаму фирми, кои што имаат методи, начини на заплашување, на секојдневно знаат тие точно како да те натерат. И на крајот, ако се разбира податок дека ти имаш стан или имаш нешто вредно, ќе ти го соберат и така.